Несовесни граѓани повторно кршеле во големиот градски парк. Има скршено канделабра и неколку бетонски корпи за отпадоци, а една од корпите беше фрлена во езерцето. Ваков настан имаше во ноември месец минатата година, кога беа искршени повеќе канделабри и неколку бетонски корпи за отпадоци. Струмица го има еден од поубавите градски паркови во државава, но несомнено некои несовесни граѓани тој им пречи. За неполни три месеца повторно дивеење во градскиот парк. Имаше скршено канделабри и неколку бетонски корпи за отпадоци. Овие канделабри се донација од Скопска пивара и се забележлив дел од градскиот парк и вечерно време го осветлуваат поголемиот дел од паркот. Не се знае која е причината и на кого му пречи урбаната опрема. Од општината апелира до несовесните граѓани да престанат со уништување на урбаната опрема во градскиот парк, затоа што таа опрема е купена со парите на граѓаните и им служи на граѓаните.